Rádio Vízia vi predstavuje Nokian Express, vtora sezóna. Sreda od 21 do 22 časot. Rádio Vízia Nokian Express na kanál 77. Следете не на facebook.com/kanal77 и twitter.com/kanal77. Nokian Express, гледајте го на kanal77.mk/youtube. Радио Визија. Реклами. Радио Визија ви го представува Nokian Express на канал 77. Добро вече, Македонија. Петри Старачини е тука повторно. Му направихме една мала пауза. Одразбирали и причини. Конфликт на интереси е конфликт на интереси. За да избегнем инциденти, не? Зоран Маджиски е тука. Гега, Столен Аумов. И нашиот гостин вечерва Владимир Милчин во студиото. Најголем екземплар за предавник во Македонија, може би пошироко. Се доживувате ли така? Ја можам само да се чувствувам горд што предавник ма нарекуваат тие кои всушност прво немаат ни една карактеристика на она што е обратно од предавника, тоа е патриот. Патриот значи да сакаш, а не да мразиш. За жал, кај нив препознавам само омраза. Ако почнеме да ги набројуваме, кој што направил за Република Македонија, тогаш мислам дека јас сам тежам повеќе од сите тоа што ми ги лепат етикетите и што ме прогласуваат за предавник. Погласнава така, што беше еден така влез. Јас можам само следново да го кажам на тема патриоти и предавници. Абсурдот отиде до бесконечност, до бескрајност, кога пред 20-тина дена која беа поплавите во Стајковци, значи абсурдот на тие поделби, одеше дури и до таму да се делат на волонтери и контраволонтери. Мислам дека Кекиновски го каже тоа за поплавите. Имаме термини смрт за предавниците, затвор за патриотите. Што е тоа патриот? Патриотизам, национализам. За национализмот имаше една интересна реченица дека е прибежиште за нерани мајковци. Па Андриш, може да го цитирам, кога луѓето би знаеле колку малку паметни луѓе управуваат со светот, би умреле од страф. Или како беше она, дојде време кога паметните молчат, будалите проговоруваат или зборуваат, а фукарите се богатат. Овој влез краток, кој што треба да трае 3 минути, ќе го завршам со еден виц за баклавата. Некој отишол на Стали, на Голи Оток, а на Голи Оток се одело две слики, дали си за Тито или за Сталин. Тој се определил за Сталин, завршил на Голи Оток, по превоспитувањето се вратил дома и влегал во Сладкара. И му влегло тоа во подсвест да внимава кога станува збор за поделови и порачал една баклава. Тој што бил продавачот го прашал грчка или турска. Јаре баклава, дај ми шам, пита ја па шо ми текне сега. Петри, ке албанците се извини што те гетоизира вака. Слични се ситуациите. Тука се домовци шарени, сакални, таму се балисти и контрабалисти, како се или? Не. Малко е поинаку сето тоа структурирано, иако е од прилика исто, ке подсетам на легендарната изјава... Ти си предавник и ке македонците и ке албанците? Види, јас сум католички муслиман, како да кажа. Се зезам. Мислам, не во суштина многу поинаку. Власта од Египет па Рим па се до денешни денови произведува предавници во наводници и тоа е една од најстарите игри или трикови од книгата заедно со на Дивиде Тимпера или Подели па владеј. И кај нас албанците, да речам, ние сме дел од ова општество и начинот на кој што се води политика во Македонија не е ексклузивитет на македонците, многу од тоа се применува, па дури и се надградува и проширува. Сепак, дискурсот не е до толку остар. Дали тоа може би лежи причината во културолошката матрица кај албанците, тежок збор ако изречеш јавно кон некого, не оди баш тоа така лесно. И затоа тој дискурс е поумерен, но на социјалните мрежи и на порталите гледаме дека тоа веќе и тие правила од моралот или од културолошката матрица веќе не важат. А сега во однос на
ова што го зборуваме дека патриоти предавници, нели странските сили, мрачни сили, странски служби, парите на Сорос и така натаму, голема завера на ЦИА и Ватикан, цел свет се удружил против малата и беспомошна Македонија, која што сепак успева да одолее. И ја имам неколку контрапрашања на овие кои што го произведуваат овој клеветнички и овој дури криминален дискурс, затоа што некој од тие објави се повици на насилство, негирање на холокауст или здостојство на човештво. Па ја имам прашања вака за публиката да ја прашаме, тоа е најбитно. Повели, повели. Дали е патриотизам трошење на пари на граѓани, на граѓаните на стиропор, бронза и гипс картон, додека инфраструктурата ни е во распад, и од каде тоа зима власта кредити, нели од клети од Запад? Дали е патриотски државата да ги троши туѓите пари, грантовите, безповратните пари на европските или американските плаќачи на данок за реновирање на училишта, градење инфраструктура, купување апарати за болници, обука на кадри, ама кога тие пари ги троши граѓанскиот сектор, тоа е предавство. И трето, сите овие години, со сите овие обвинувања, плукања, со цело судство, обвинителство и полиција во раце на еден цетар на мој, на власта која што ги произведува овие обвинувања. До сега ниту еден процес не заврши на суд, напротив тоа што се откри се злоупотреби на странски пари во институциите и поради тоа Македонија не може да користи некои од европските фондови. Значи, тие луѓе не чинат нас пари. Ја имам еден многу добар пример за ова. Ја гледам овде фотографијата на Тодор Александров, да, нали? Убиениот председател на Централниот комитет на ВМРО. Да, да. Меѓутоа, не знам дали го знаеш последниот додаток, а тоа е дека нели едни од нашите непријатели, односно непријатели на нашиве патриотчиња се масоните, беа набројувани дека тие работат против Македонија, па се во заговор со евреите и така натаму. И за Сорос се тврдеше дека бил масон и дека затоа е против Македонија. Е сега, тие исти патриотчиња, ако отворат малку и почнат читат, ќе видат дека Тодор Александров, во кого се колнат, во својот извештај во 1922 година, поднесен до својата, до организацијата, до ВМРО, известува дека е постигнат голем успех, дека Централниот комитет го презел раководството со големата масонска ложа на Бугарија. Крај. Зоран Илиев, јас да бидам малку патриот, ама полокал ми е, локал патриотизам. Вака вика тоа, Зоран Илиев, победник Маквест. Погодена ви темата на песната. Штипјанец. Да. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Моја најмила, дали вреди љубов искрена?
кажи ми, ангели и демони, нас ме вкай у солзи, овој свет знај не одрози, но рај дали постои. Постои, ајде сега кажи ми, ангели и демони, насмевка или солзи, овој свет знај не одрози, но рај дали постои. Ангели и демони, на чија страна сега си, но дали рајот постои, ајде сега кажи ми. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Вака, еве баш дека го спомнате тоа Александров, што излезе на, на социјалните мрежи. Македонското патриотско здружение Тодор Александров и неговите членови реагираат во врска со текстот објавен во портал Plus Info од господинот Владимир Милчин, насловен како против забравот тестамент на Александров. Имено вели вака: ние членовите на МПЗ, Македонското патриотско здружение Тодор Александров, се почувствувавме навредени и засегнати поради тоа што господин Милчин без факти не напаѓа нас и нашиот трибун Тодор Александров. Господине Милчин, ова е цитат, колку што ни е познато, вие по струка сте режисер по глума. Значи, вие не сте компетентни да зборувате за историја, а уште помалку за македонските херои, патриоти и револуционери кои се бореа за независна Македонија. Ве препорачуваме, во иднина, наместо да ги сквернавите, да ги славите, почитувате сите деци кои се бореа за независна Македонија. Ова е поздрав од македонските патриотско движење. Да, и јас имам поздрав до нив. Кога пишувам текстови, прво цитирам, а потоа коментирам и интерпретирам. Се што е таму напишано е и има огромен дел од текстовите се цитати. Цитати на она што го изјавувал или го пишувал Тодор Александров. Според тоа им препорачувам да читаат малце повеќе за својот трибун. Сите што се сликаа со шампанско на бината беа против референдумот за независност. Тоа беше свадбарска веслеба и мене сега ми е големо задоволство што не бев таму со таа дружина. Јас таму не припаѓам. Да го слушаме видеоинтервјуто со Стојан Андов. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Не сме ние исклучени за тоа работа. Сега ќе беа обрена речевици и кандидатчевици колку бе 80 години поделен. Во Угарија исто имаше слични поделби. Проруска Франција, Елраза фракција и прозападна фракција. И то тешки, но дори и у Грција имаше поделки. Чудо е тоа за нас што се случува во 21 век. И тоа без некоја основа, без некоја, без некој темел во реалниот живот. Тоа е една голема манипулација на луѓе кои по секоја цена сакаат да дојдат на власт, па се користат и со такви инсимулации и такви фоксирани на поделби, што фактички последно и доаѓа до подел. Само не така како тие не кажуваат, току со се спротивно од тоа што тие намеравале да го докажат. Сакале ли нечеле овие што викам нека се патриоти, тие стануват предварници за тоа што предизвикуват подел, која реално нема основа. Предизвикат поделба на предавници и патриоти. Тие се патриоти, а тие, да, овие другите што не се слонит, сите се предавници. Ниту еден факт не наведуват зашто
što se tije predavić. Ismail Sorov dao pari, tak je bilo, pa ime to mu prodale znaje, da mu prodale ono, sve se to je najobičnije gluposti. Tako se ize me, reče me, ja se dobro znam, odnosno su Grcije kako ovde. Odnosno su Grcije, ušte od 91. godina, je ta žička na patriotizam, kjer neko od Roma roštva deše. Ode se su svojta politika u korist na Grcija, koja to već ne sakše da postoji makako nekako država. Grcija sakše da govom dloži što može podolgo. Znači, te je vobrede fanacije. I vobro to je sakše da go odloži što podolgo sa da bide temot u vobrede fanacije, jer to što će sme bile primjeni su referenca preta grada. Vobro denešan, cijelo vreme on krivova neko iza referencata, a se služi s one. S osnova, na vremena spolupa koja ja negira, stalno kako predvjernički akt, a s osnova na vremena spolupa podi se tužba do načinjenja sud u kraju. I ako se pametni treba izvećat što je najkorisno od ta njena tužba što proizvede. Od tužbata je najkorisno deka ta međunarodna spogodba je ta vremena spogodba je ključen akt što bi uredilo odnosno među Makedonije i Grcije. Deka bez toga faktički će se dobre i do denes blokadi kako što je nametna ona 94. godina po tom vremenu. Tako da, ako se gleda od realnite efekti, сите тие застапници на патриотизмот се фактички предавници, ако не се свесни за тоа. Действуват против и интересите на Македонија и на Македонскиот народ. И вие да бидете поштени на тие патриоти предавници. Референдумот тоа, во објаснувавте ми го пати, може сега пак ќе ви го повторите и сега ги мониторираат, тоа нема да стара толку да. Па че има, тоа е многу чудно, што им измислим. Но тоа не е да бидам. Pa vidi se, ja svom Grcije otimdov ne na osmetu, na deveti. Evo ga što je svega, na deveti. Prvo to bi polacija, neka ja što izbjegalo od referendum, to je idiotiš, ništa drugo. Preto neka, referendum od, ako to je gdje od ostatkata za donesljivanje odluka, pa to spovedovaj to, ja zbjev konsistentno, svars, референдум мора да има. Кога ја гледамо на сликите, кои се на бината? Па тие сите беа против референдум. Тоа беше шампања, да? Тоа беше некоја слање, некоја сватбарска работа, ама тие беа во постапката за донесување одлука за референдум е против. И Лјупчо Здрајаво ти беше против. И Тусе беше против, тусе предлагаше да донесме одлука за раздружување, па да не мајката разпорат овде војската и така натаму не ќе би останеше ништо од Македонија. Ново беше таму и ништо така Блаженистовски, тие сите беа против референдум да имамо предлагање, а таму се исто поре. И сега ми дори ми е задоволство што не сум бил таму таа дружина и така да ја не припадим. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Ким Мехмети, добро вечер. Ме слушате ли? Да, да. Каква е состојбата во албанскиот табор, така да кажеме? Знаете што, јас за жал не слушнав ништо. Не може патриоти да и предавници е темата. Молам? Патриоти и предавници. Да, да. Видете, јас во Целината, но ова држава не е проблематично тоа колку има патриоти и предавници, туку не сеќате во тоа што има државници кои што државниот интерес го изначуваат со партискиот, а народниот интерес го изначуваат со заготчината на својот джеп. И не завршува според мене приказната тука. И ние најлесно тука за да се прикриеме себе си и ги обвинуваме политичарите за се. Но јас мислам дека несеќата што ни се случи на сите, што ние под предавници и патриоти,
и останатите елити я, само ја зацкриваат својата корумпираност. И не сеќата на ова држава не е во тоа што има корумпирани политичари, криминалци политичари, што на некој начин сите слоеви на ова друштво, што се столбови над кои обстанува ова општество, се корумпирани. Ајде да речам, дури и ние што ги нападјаме политичарите као такви, понекогаш тоа го правиме само за да не се види и нашето вистинско лице. Па вие видите како сме се построиле. Остајте етнички, но ние партиски веќе така добро сме построени, што кај нас важи правилото дека не е лопов тој од мојата партија што ми краде другите и ми дава мене. Туку само тој од стотината, од противничката партија, што ме краде мене и им дели на своите. И се додека така размислуваме, кај нас ќе се множат патриоти и предавници, но со тоа што границата никога нема да биде јасна. Што е да бидеш патриота, што е да бидеш предавник? Може ли некој во Македонија да ми одговори што е патриот македонец или што е патриот албанец? Никој. Оти тоа се е нешто што се продава на политичката тезга. Оти патриотизмот во суштина не е негативен, било напротив, тој е позитивен, дури етничкиот, но се додека не гази на другиот етнитет, се додека не подразбира омраза, не подразбира исклучување на другиот. Господин Мехмети, да ве прашам, јас изнесов тука една теза дека не е толку резка поделбата во албанското општество, но дека станува се посилна и дека и кај албанците почнува жустро да живее тој дискурс на патриоти и предавници. Колку вие го чувствувате тоа? Знаете што, како први дискурс од патриоти и предавници, најприсутен е тоа која се настојува да се закрие нешто што е подлабоко од ова. Например, јас очекувам дека сега дури ќе почне да ни продава патриотизамот и треба да го зацкрие некако криминалот. И најлесно, не рекле джабе, знаете што, некоја што не лази од патриотизам е прибежиште за најслабите, за тие што немат, ако сакате, немат ни личен амблем, ни лична физиономија и најлесно е вие ќе го ставите пред себе двоглавиот орел и ќе се заштитите со тоа. Дали поминува тоа во јавноста веќе? Видете, јас мислам дека тоа повеќе не поминува, но има и нешто друго што мене, јас сум рекол јавно, дека Македонија ќе обстане као држава која ќе почнеме ние квалитетот да го означува. Но мислам дека Македонија се уште се вратат во 90-те години, кога мултиетничността подразбира, кога албанецот оди во македонска партија, но некоја македонец доаѓа во албанска партија, условно речено. И така да, тука има многу дефекти во сваќањето на тоа што значи мултиетничност и што значи граѓански концепт. Оти граѓански концепт не е тој која големиот брат, која малиот чувства почесен, која го прима дома големиот брат, а која никош обратното не се случува. И така благодарам, да, ние, благодарам, Ким Мехмети беше во вечерашното издание Ноќен експрес, гостин по телефон. Ноќен експрес на канал 77. Победува ВМРО на фер, на регуларни, нерегуларни, кредибилни, како, веќе нема, не се користи терминот фер. Хипотезата е абсурдна, таа е како од драмите на Бекет. Победува фер, на фер избори. Не на фер, не реко фер. Да. Не се користи регуларно, еве на регуларни, кредибилни, на кредибилни избори. Кредибилни, да. Веродостојни. Да. Ке го прифатите тоа? Прво, не мислам дека ВМРО може да направи кредибилни избори, ама еве дури и да направи, односто да ги прогласат за кредибилни. Ако направи кредибилни, не може да победи. Веројатно ќе прошетам негде известно време, некои години. Нема да бидам ни првиот, ни вториот, кој просто емигрирал од собствената татковина, затоа што во неа владел некој автократски диктаторски режим. Благодарам. Наш гостин беше Владимир Милчин, Петри Сарачини, Зоран Мадовски, уште вицот кратко за ИМТ тракторот го знаеш. И па вика, обитала една старче, вика, сретна е ВМРовец, што цело време му збореше дека бил Србоман, ваков, таков, а они биле патриоти. И го гледа, вика, иде со трактор и почна со бастунот да го крши тракторот светлата. И што ти станаме да дојове?
Е, внучко, возиш трактор, вика, имам те раковица, вика. Сръбски трактор е тоа, пази, вика, шо зборуваш, вика, против мене. Добро нам дошел, друже Багер. Значи да го објасниме абсурдот, до кај што оди ова подоба, односно манипулациите на партиите. Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Колоска, водители Столен Алмов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Гугов, аудиомиксер Зоран Истовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зоран Маджовски, Вања Мицевска, Ивана Крстевска, продукција Канал 77, Радиовизија, септември 2016. 16.